Честный. Как вам лунница? Алло, лунница, стварно. Ја сум Никикс, добре дъвте во новио прво возрадо, очувајте го и ти да се поздравам, само да коментирам со хештег Никсон, најака фамилија во Охрид. А е пошироко денеска шо правиме, реакција на Оки Икс Едвард пари. Денеска видиме шо се работи, за кој пари се работи, дали за евра, да... Еј, ај снимам за 15 минути, може? Абе, секој пат ме баре таман кој ќе снимам. Така да, пишете пари на YouTube обавезно, коментирајте со хештег NikiksFam, коментирајте со хештег NikiksFam и така ќе бидете поздравени во следно видео, значи 50 луѓе ќе поздравам во следно видео. Мада, денеска го гледате видео на 29-ти, а од први почвиме со Double Daily. Така да спремете се, први почвиме со Double Daily. Може да започнеме и со реакцијава, така да 103 лайкој, брзо коментирајте хештег NikiksFam. Ајде да почнеме, а видиме што немат спремно. Оке. Ја. Ја. Еј. Еј. Едвард. Оке. Мечка Horror Production. Чекај, дали е до мене, до мене, до мене, до мене. Значи, спотов не е учитан во 720p. Извинете, со поштовање. Оке, оке, Едвард. Мечка, рече Мечка? Мечка, ворер, да, Мечка и Мечка рече, да, Мечка е многу добар продуцент, реално. Хаус, еј, добра! Пари, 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 само прокети пари, секој е другар, дури нешто не те кјари. Окей, значи овде одма ме возбудвит, не можам да кажам дека не ме возбудвит, овде значи... Окей, ова изија ќе биде некоја поучена песна, значи нема да се вртит као сакам пари, сакам кеш колица, приколица. На тоа се правиме честни, кога гледат по мовчаник сите се бесни. Пари, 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 само прокети пари, секој е другар, дури нешто не ти кјари. Те и газот во се правиме честни, кога гледат по мовчаник сите се бесни. Значи, од прошла песна, колку само се подобрени? То не можеш пред да окажеш, не, знаеш она, од прошлата песна, па до сега, тоаш беа овде, сега се овде, брат. Секој ден во глава се врти валка на мисла, како добар за пара, без идеја немаш смисла, се или нешто голем ризик, нема назад, ако сте пречка, бандито с кебе сгаза. Ако време на раката, ке свети роли, ке светати лани, ке со убез капи коли, позади ке сте вие, кратите пати полуголи, за некоје време секоја од вас ке моли. Ако од нас ти се откажиш пред мали лажни раперчиња ти се... What the fuck, ова дистрек за некој. За кој, уууу, ми влезе нешто воко. За кој и како врска нямам. Кажиш, немаш идеја за текст, епа мал се градиш. Ке баниш на лага, ке почиш да се вадиш. Ке играм гано, ама све ке визеам. Играва е брза, ама нема јас да венам. Нов Air Max, ке добиеш во фаца. Немаш те за овде, ке те викам зица маца. Охе? Пари, пари, само прокети пари. Секој е другар, дури нешто не ти кари. Газот од вас се правиме честни. Ок? Пари, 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 само прокети пари. Секој е другар, дури нешто не ти кари. Всичките и газот од вас се правиме честни. Каква лунница, ало, лунница, стварно. Многу, многу интересна песа. За разлика од прошлите ти кажувам, ова е next level. Ко мојата? Сите трчаме по тие проклети пари, сакаме да носиме гучи и скапи ствари. Курчење на макс со убај скапи коли, курчење на макс со курви полуголи. Цела моја генерација понешто има. Брат, колку реална приказна, знаеш, она реална приказна 100 од 100, искрено, искрено, името се овршено, сега мислам, име направено топ, топ песниче, са песниче во е крцка оче, значи тоа може да го пушташ на репит, репит, да не ти се здосади цел месец. Јас одам пеш, сега немам ништо полека, ке бројам корби кеш, за ситници сум секога стар, ке ме смејам свеж. Оге! Каков сменат флоу, каков сменат флоу. Полни ме маси, а телефоните сега дзвонат, ало, прекини се брукаш ти.
bilo dalo. Сега слободно викајте дека јас се брукам. За некое време јас сите ќе ве плукам. Со незамислени цифри одгоре јас ќе плукам. А сите барате само кога ќе ви треба пари. Пари, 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 само пробнети пари. Секој е другар дури нешто не ти чари. Тиските и газот на двор се прави ме жесни. Кога деда помовчани сите се весни. Пау! Ја! Бандитос Гейнг, малафака! Интересно, можам да кажам, лајк лупнете после реакцијава да видиме колку лајкој ќе имат песнава. Така да, лајк лупнете, лајкнете уште нашка, сабскрите се станите вие не и свем најака фамилија во Охрид, а е пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Рапа-па-па и од први дейли, дабл дейли, да не заборам. Рапа-па-па и рра.